фирма која што ги има лиценца и ги спроведува овие полагања. И е избран, се разбира, од МВР, поточно од владеачката партија. Така да ние во Македонија не им овозможуваме на младите за многу мали пари да полагаат, туку ги казнуваме, му земам огромна сума на пари за да можат овие профитни што се фирми, што ќе добијат лиценцата, имаш, не знам, девет, мислам, или колку реони, точно не сум сигурен за бројката во Македонија, кој што само еден оператор, поточно една фирма ги извршува овие полагања. А зошто само една фирма? Зошто да нема конкуренција, да има три, четири, па ние да се избериме? И пак ќе кажам, државата треба да донесе закон да се намалат од 42.000, нека биде 5.000, чисто едно формално да полагаат, нас ни треба луѓе да возат во Македонија, а не да ги чуваш надвор. И за жал имаме сообраќајки, затоа што ние пред се самите се дозволивме, ова трае со години, бидејќи МВР, полицијата треба да биде построга, се разбира, и не само да казнува, како што е казната, ако возиш толку, ќе ти ја земиме колата, независно колку кошта. Тоа е стварно еден тежок и глуп закон, бидејќи не може тебе некако колата ти вреди 20.000, а некој 2.000 да ви ги земат колите.